Ne zaboravite, ej, čekaj, tak, imam nov friz. Zašto ne zbrava kamera dolgo vreme? Zaraden vozduh se razbira. Морам некако се приклучам на темата. Е, добро да знам дека каснам некои 5 месеци со темава, али исто ова ќе се збори и 2030-та, така да не сум нешто многу назад. Види, реално сакав да зборам за ова уште оддамна и најпосле седнав да зборам за нечи зимски воздух во јули. Чекайте, доу, спремен. Фан факт, видеово е најадекативна ствар што сте ја виделе или ќе ја видите на мојот канал, бидејќи дечките од Институтот за комуникацијски студии беа ептен кул и ми дадоа добар материјал со факти. Фала, дечки. Уствари, овие не се фан факти. Ај, ќе крстиме не толку фан факти. Дали ти знаеш дека сме први во оваа област? Као Скопје, Тетово, Битола се меѓу 10 најзагадени градови во Европа. Реално, барем сме први у нешто, ха-ха. Ако уште еднаш слушам дека овој джок се искористил некојаш, жими се ке се убијам. Со браќа од топ што е втор најголем фактор за загадување, исто така и секоја појавена зграда до зграда у последниве неколку години. Е, стварно е бедно бе да гледаш како твојата омилена љулјушка како мала е више непостоечка. Најлошо е што едини спас за ова е гас маска. Дори не тие малите маски од аптеки не помагаат више. Може сега се прашуваш како да се намали загаденоста. Пиде ти е гајле, а не ти е гајле, гледаш више видео, така да немаш некој голем избор. Најдобрата ствар у ствари е да се модернизира јавниот скопски превоз. Треба да се покрени иницијатива за повеќе електрични автобуси, не само 5-ка и 15-ка. Е? Имаме 15-ка, 15-ка А и 15-ка Е. Другите букви се небитни. Колку да охитам тоа чудо, денес подпишуваме мирен договор, што најверојатно ќе трае до наредниот вторник. Ги поддржувам сите групи и здруженија за поттик на свеста за ова чудо и не секогаш да останеме на македонско, но... Е, тоа е! Епа, другари, живите друг можете, пошо имате уште некои добри 4-5 месеци до наредното загадување. И поише да возите точаци. Peace!